Грција најавува дека најдоцна до 30 мај бегалците и мигрантите кои се пред вратата на Македонија треба да се распределат во камповите во внатрешноста на Грција. Веќе е направена стратегија. Во 13 кампови ќе бидат сместени вкупно 9305 бегалци и мигранти кои во моментов се на Идомени. Тие пак не попуштаат, велат дека нема да се тргнат одовде и сѐ уште се надеваат дека Македонија ќе ја отвори вратата за нивниот понатамошен пат кон западноевропските земји. Од време на време ги пуштаат децата пред жичената ограда пред македонската граница, извикувајќи да се отвори границата. Но и денес масовен протест на пругата пред границата. Мигрантите засега на мирен протест бараат да не се препраќаат во други кампови во Грција. Поради одлуката на Грција за иселување на овие лица од Идомени во земјава, зголемен бројот на илегалните премини на македонско-грчката граница. По најавата на министерот за миграција Музалас за прераспределување на мигрантите од пограничното село Сеово во околните прифатни центри во Грција, што треба да се реализира најдоцна до 30 мај. Во неколку наврати, околу 1000 мигранти се обидоа да ја преминат границата.